Од досегашните информации кои што ги имаме, значи најверојатно давење е причината за смртта на 76 годишната македонска туристка која што се удавила во морето на грчкиот остров Крф. Ова информација потврдуваат и од канцеларијата за врски на Република Македонија во Грција. Сега е во тек и процедурата за пренесување на телото на починатата назад во Македонија. Инаку, според информациите, значи жената била на одмор на островот Крф заедно со друга група на македонски туристи. Имено според информациите, таа веднаш по обилен оброк отишла да плива во морето и за жал починала. Откако веќе телото било извадено од водата, таа веднаш била пренесена во општата болница на Крф, меѓутоа била констатирана само смрт. Меѓутоа, секако, крајните причини за смртта треба да ги покажат резултатите од обдукцијата на судска медицина, така што после овие резултати нели ќе се знае конечната причина на смртта на 76 годишната македонка.